Ако погледнеме колку е светта крвта, колку е важно да човекот не го извалка својот дин, својата вера со проливање крв, рекол Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем: "Кулу замбин асаллаху ан йагфираху." Секој грев кој човекот може да го направи, Господарот ќе му го прости. Освен два грева. Ширк, тоа значи припишување сдруженик на Господарот Аллах Азза ва Джалле, и проливање на недолжна крв. Секој кој ќе проси по проливање на недолжна крв и секој кој ќе направи ширк во Аллах Азза ва Джалле, со тоа тој постигнал Аллахова лутина и гнев, и тој грев не се простува. Вели пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем: "Лен يزال المؤمن في فسخة من دينه ما لم يسب دما حراما." Верникот ќе ужива во убавините на верата. Верникот ќе ужива во пространствата на верата се додека не пролее недолжна крв. Кога ќе пролее недолжна крв, тој веќе излегува од рамките на исламот. Тој веќе ја извалка својата чест и го расипал неговото верување во Господарот Аллах Азза ва Джалле. Ако погледнеме во прописот кој бил порано кај поранешните народи, Аллах Азза ва Джалле вели: "Мин ажли залика катабна аля бени Исраил, аннаху ман катала нефсен би гайри нефсен, ау фасадин фил ард, фака аннама катала наса джемија." И поради тоа, вели Господарот Аллах Азза ва Джалле, и поради тоа ние им пропишавме на бену Исраил, на синовите Израилови, оној кој ќе убие една недолжна крв, оној кој ќе убие една душа или направи неред на земја, фака аннама катала насе джемија, тој како да го убил целото човештво. А оној кој ќе биде причина, вамен ахјаха, а оној кој ќе биде причина да се спаси една душа, да биде спасен еден човечки живот, тој како да го спаси целото човештво. Е, ова е, драги браќа, исламот. Оној кој ќе помогне да се спаси еден живот, како да го спаси целото човештво. Оној кој ќе постигне по недолжен живот, по невина жртва, тој како да го убил целото човештво. Затоа, ние немаме потреба да се извинуваме во нечие име, бидејќи тие луѓе не припаѓаат од редовите на исламот. Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем, во хадис кој го пренесува има Муслим, рекол пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем: "Мен хараджа аля уммети яктул барраха ва фаджираха." Кој ќе излезе од овој уммет, против овој уммет, убивајќи и грешници и негрешници, не почитувајќи го договорот, лејсе мини ва лесту минхум, тие не се од мене, ниту јас им припаѓам ним. Значи пејгамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем се одрекува, се откажува и им дава црвен картон на оние кои во име на исламот, оние кои во име на верата убиваат, проливаат крв, сеат неред на земјата. Имајќи го предвид овие работи, јасно ни станува дека исламот е миротворна вера, и дека оние луѓе кои прават такви дела, тие немаат ништо заедничко.